10 имиња се за разгледување секако. Имаме и свои фаворити, заради тоа што граѓаните ни испратија јасна порака што тоа посакува да видат во идниот претседател на нашата земја, така да ќе ги земеме сите аналитички аспекти, сите аналитички аспекти во смисла да идниот претседател на Република Северна Македонија биде претседател на сите граѓани, сите го чувствуваат за свој, а истовремено веруваме дека ќе биде и доволно мотивирачки фактор за да добиеме голема излезеност на самите избори. Тоа е важно. Не, ние денеска во 16 часот прв пат седнуваме да разглубуваме имиња, така да ќе ги разгледаме сите имиња, имаме и тако квалитетни кандидати. Јас верувам дека заедно, здружено, сите ќе донесеме мудра и паметна одлука. Од вторник вечерта ги разгледуваме со нивните автобиографии и со секако нивниот бекграунд. И денеска, и вчера, и денеска работат работните групи во Социјалдемократскиот сојуз, но и сите други политички партии даваат свои ставови внатре. Јас отприлика имам сублимат на преферирање од страна на сите други политички партии, кој што ќе биде денеска исто така поидовна основа за разгледување, и кога настапувате со заеднички кандидат, каде што застануваат повеќе од 25 политички партии, тогаш немате тајно гласање на самите кандидати, односно секоја политичка партија застанува зад кандидатот и оди на највисокиот орган, а кај нас е тоа Конгресот, кај некој е Централниот одбор, кај некои се централни претседателства или слично, каде што бараат поддршка за тој кандидат. Само така е возможно да се застане зад заеднички кандидат. Оти ако сите 25 партии на тајно гласање поминеме, нема заеднички кандидат. Ама највисоките органи и тела може да го отфрлат кандидатот и може да го потврдат самиот кандидат. Значи, вечер нема да знаеме кој ќе биде кандидат. Јас мислам дека вечерва во 20 часот ќе се собереме сите политички партии кои што изразивме намера за заеднички кандидат, ќе исподискутираме уште еднаш и јас верувам, некој пат некои викаат дека сум премногу оптимист, но верувам дека можеме уште вечерва да го соопштиме кандидатот кој што ќе го предложиме на највисоките органи и тела на сите политички партии.